Затоа како течеше изборната кампања и колку се задоволни од ВМРО ДПМН. Разговараме со пратеникот Игор Јанушев од ВМРО ДПМН, кој ќе ни каже генерална оценка за тоа како оваа партија кампања. Благодарам на поканата и пред се поздрав до гледачите на телевизија 24. Навистина би сакал да кажам дека имавме едни скандинавски избори, односно една скандинавска водена кампања. За жал, реалноста во Република Македонија е далеко од скандинавска. Имено пред нецели 2 часа имавме пресконференција како ВМРО ДПМН на која што господинот Ковачки дури со голем дел од општините со имиња ги соопшти кои се оние лица кои што го организираат и вршат подкупот за СДСМ. Така да видовме една кампања која што во недостиг во една безидејност, недостиг на идеи, недостиг на визија, каде што имаме буквално повторување на програмите од 2017 година од локалните избори. Единствено нешто што преостанува на СДСМ е да води една црна кампања и преку подкуп, закани и уцени да се обиде да го спречи потопот кој што следува во недела. Рековте дека сте евидентирали известни предизборни нерегуларности. Дали ги пријавивте до Државната изборна комисија? Како што беше нели наведено во самата пресконференција, дека истите се документирани, дел се документираат, значи слики, односно фотографии, видеозаписи, аудиозаписи и по комплетирање на целокупната документација, мислам дека сепак ДИК нели не е релевантниот орган кај што треба да се поднесат, бидејќи станува збор за сериозни кривични дела со огромни казни затвор кои што се предвидени за истите. И нели никој не го спречува јавното обвинителство веќе да почне да постапува по истото по допрен глас, значи не мора да го чека предавањето на истите материјали и не би рекол дека се инцидентни или како што рековте известни, бидејќи да беше еден или два случаи можевме да зборуваме за такво нешто. Овде беа напоменати речиси повеќе од 20-30 лица, а стигнуваат информации уште за многу, што значи дека е организиран подкуп кој што се буквално спроведува на ниво на целата држава. Сепак за дело од аналитичарите оваа изборна кампања била прилично монотона. Сметате ли дека пораките што ги испрати ВМРО ДПМН допреа до оние кои што треба да излезат на гласање во недела? Јас навистина не знам на кои аналитичари мислите, на крајот на денот и не мене интересира, бидејќи една работа е факт. ВМРО ДПМН излезе со млади, нови, мотивирани и лица кои што пред се држат до својот кредибилитет, дигнитет и професионалност, кои што прават разлика во средините, односно во работата која што работе. Исто ќе биде нели и после изборите. Со програмата која што ја понудивме, таа програма е реална и пред се заснова на вистинските потреби на граѓаните, бидејќи пред да се напри програмата, тимови од ВМРО ДПМН буквално разговара со секој еден, ги вочивме кои беа најголемите проблеми во секоја општина, исто и овде во Штип. Истото тоа го преточивме во програма, нешто што реално ќе го нашите градоначалници веќе од понеделник ќе можат да почнат да го реализираат. Лидерот на ВМРО ДПМН на неколку пати, на неколку митинци повтори дека ова се практично избори од кои што зависи иднината на Македонија и повика на поголема излезност. Очекувате ли реално зголемување на излезноста со оглед на тоа дека таа во последните изборни циклуси опаѓа? Да, очекувам голем излезност и ќе искористам ова прилика да апелирам до сите граѓани на Република Македонија да не се плашат да излезат и да го дадат својот глас, бидејќи навистина се клучни избори, бидејќи со овие избори ќе почне, односно почнуваат делегитимирањето на власта. Она што ќе се случи во недела, де факто ќе трасира иднината на државата. Доколку се ова што се случува во изминатите неколку години е она најдоброто што го гледаме и ќе го и треба да го гледаме во иднина од страна на СДСМ, тогаш ќе нели само кажам нека останат дома и бидат задоволни со ова што се случува, но ако не се задоволни, а мислам дека револтот никогаш не бил поголем против било која владеачка гарнитура, ги повикувам да излезат, да дадат поддршка на кандидатите на ВМРО ДПМН и коалицијата за обнова на Македонија.
за да можеме конечно да ја делегитимираме и да почне падот на нова влада. Оптимистички ви се најавите. Каков изборен скор очекувате овде, конкретно во Источна Македонија, со оглед на тоа дека на минатите локални избори освоивте како партија само една општина? Да, точно е тоа. Но исто така да не заборавиме дека на два изборни циклуси после тоа, во третата изборна единица, извојувавме победи. Впрочем, и ланските парламентарни избори завршија со победа на ВМРО-ДПМНЕ во изборната единица 3. На претседателските избори исто така имавме одличен резултат, каде што во најголем дел, кога велам во најголем дел, мислам на повеќе од две третини од општините, исто така имавме победи и позитивен резултат. Така да очекувам дека истото ќе се повтори и во недела на новите парламентарни циклуси. Очекувам во еден добар дел од општините победа уште во првиот круг, секако наму каде што има и по повеќе кандидати за градоначалници и каде што тоа и реално не е возможно, очекувам во речи се сите во најголемиот дел од општините да имаме водство за вториот дел. Еве денес имаме и митинзи во неколку општини овде во тројката. Јас сум убеден дека и Виктор во Карабинци, и Бошко во Лозово, и Дејан во Свети Николе, и Иван овде во Штип ќе извојуваат победа. Јанушев, само да кажам уште еднаш дека изборната кампања на ВМРО-ДПМНЕ завршува вечерва во Штип со големиот предизборен митинг.